Во Биди свој каниме луѓе кои оставаат траги и вредности и приказни за кои вреди да се слушне. Денес со мене е човек кој ја живеел историјата во прва линија, Јонче Крстев, или добро познат помеѓу своите колеги, Јонче Шајка. И повод за ова денешно негово гостување е новоиздадената книга Јас како војник. Сведок, книгата, претпоставувам ќе ни каже и тој лично, е дека сведок на едно тешко време и дека тој е човек со приказни што не може да се научат од книга, туку само се преживуваат. Јонче, добре дојде во мојот подкаст. Добро е најдов и благодарам на можноста да бидам дел од овој подкаст и да споделам некои случувања кои што цивилниот свет не ги знае или е така радознал да види како живее еден војник. Да, кој што вие ги преживувате, како што најавив, да. Јас ти благодарам што одвои време да бидеш дел од мојот подкаст. Знам дека веќе не сте во Македонија. Со задоволство. Така. И ќе ми биде задоволство да разговараме на оваа тема, како е да се биде војник, како е да се живее на Карула, како што спомена, нели, неофицијално повеќе од 2 години. Да беше Карула, ќе беше уште подобро, но беше нешто во полошо. Да. Во текот на разговорот јас колку што можам, да, ќе барам да откриеме како и што сте поминувале, нели, во тие тешки времења, но на самиот почеток кажи ми од каде идејата да се напише оваа книга? Имаше ли некој пресуден момент за тоа? Идејата беше да се напише нешто да остане трага од таа единица, што била, што направила, бидејќи голем дел од луѓето во цивилниот свет, ја така го викам, го делам воени цивилен дел, да знаат што всушност некој некаде нешто правил, додека луѓето спиеле мирно или слушале дека има некаде проблеми, но тие проблеми некој ги живеел таму. Исто, додека беше короната, со мојот син немаше што да правиме, туку само шетавме некаде и уште беше така помал, му раскажував некои делови, нормално на ниво на неговата возраст. И тоа што така, се смее да се раскажува? Да, тоа што се смее да се раскажува и малку во ублажена завиена форма, сепак е дете малолетник и после неколку дена кога шетавме пак, тато вика, ајде пак раскажи ми како ловевте бандити и како правевте така. Значи нешто побудило кај него интересно и потоа така сватив дека тоа е добро да се направи, да се остави трак на таа единица и сепак ќе привлече внимание кај луѓето да знаат ни што се поминавме во тој период кога од годините кога Македонија се одделуваше од Југославија, сепак армијата не беше на кој знае какво ниво. Сега пред некој ден баш видов нова униформа на скорпиите на единица која што се уште постои. Фасцинантно, според мене, супер, баш добро, модерно вооружување, што ми било да имавме ние таа униформа 90-тите години, тоа ќе беше сосема друга приказна, но баш така добар впечаток. Книгата немаше да биде таква, да, што е, да бидеме искрени со тие чувства. Маки што сме поминали, не знам. Јонче, дали ова книга ја доживуваш како твое лична исповед или како историски документ кој треба да остане? Ова е моje видување на нештата од ниво на еден војник, како поминали сите тие тешки моменти. Единицата и повеќе единицата наша Скорпиони беше составена неколку вода, тоа една чета беше тогаш во тоа време и секој беше на различни задачи, а јас овде раскажувам за делот кај што јас бев учесник, како што јас го видов тоа. Има уште многу различни случаи кои што моите колеги ги доживеам, а јас го пишав ова од моја твоја перспектива, не баш автобиографија, но сепак моја видување на работи додека бев во таа единица и јас кај што сум учествувал во тоа, а не моите колеги, бидејќи не е добро да пишуваш за нешто кој што некој друг го почувствувал. Апсолутно, да. Јас да бидам искрена, имав кратко време. Прочитав, прочитав книгата и ти споменав и пред да почнеме да снимаме, некако испомешани чувства. Од една страна горда на тоа како, нели, македонската армија не брани
и колку сте силни. Од друга страна, почувствував жал за тоа во какви услови вие се трудите да го одржите тој мир, нели, како што кажа, ние да спиеме мирно. Бидејќи, мислам дека не сме свесни како вие поминувате горе во планините. Тоа беше идејата, да се објасни, да се даде на некој начин увид во тој начин на живот, што тие луѓе поминуваат, за некој да може безбедно да живее. Јас навелам дека само ние нешто правевме, тогаш беше и специјалната единица Истоволци и граничната професионална единица, а плюс редовна војска имаше во тоа време, кој што сите работеа за чување на тој мир. Но сепак условите во тоа време, барем за нашата единица, беа едно ниво повеќе од катастрофални, во смисла на опрема што имавме, квалитетна униформа, храна. Така. Не можам да го заборам, морам да го споменам моментот кога го имаш така убаво драматично опишено со бајле, не знам, во 5 сте станали за да одите на тренинг, на марш, нели 20 километри марш. Регуларно. Тоа за вас прошетка од 20 километри. Тоа за вас е прошетка со само едно парче леп намачкано од едната страна со маргарин. Странно, да, сега можеби од оваа гледна точка мислам да го кажам као позитивно, да као луѓето ги вежбаме на издржување на некој начин со малку храна да може да поминат многу, но мислам дека не беше тоа, туку едноставно дали во тоа време ќе споменам, порциите беа направени според годините и тередот кој што го носеа основните единици редовна војска, а ние бевме таму веќе оформени личности по 25, 26, 7, 8 години, кој што на тие луѓе секако и според потребите и напорите потребно е да има поголем, друга порција со подобри калории, но сепак ние тоа во тоа време не го добивавме и голем дел некако издржувавме со тоа што го имавме. Тоа беше тренинг. Па прашањето е сега како се издржуваше. Тоа е многу тешко и имаш голем физички напор, некогаш почувствуваш дека немаш веќе сила, но сепак, ајде да кажеме позитивно тоа сето што излезе, понатамошните ангажирање кога бевме на граница и во војната, да тоа не биде проблем за нас, дали имаш храна или немаш храна, дали доволно си зел храна или не. Едноставно веќе бевте истренирани пред време. Па ќе кажем, ја мислам дека некој ќе каже тако беше тренингот, но не верувам дека беше тоа дел од тренингот. Да. Дали армијата во тоа време имаше само толку доволно храна или не знам. Навистина е жално, пак ќе кажам, додека ја читав книгата и тој момент навистина ми падна жал дека да се издржи таков напорен тренинг и да се прескокнуваат овие високите препреки од 3 метра, така да. Тие се дел од пешалистските прешки кои што мора да одиш и таму на физички проверки, подготовки, не значи дека само те проверуваат, као едноставно секојдневна обука ти тоа. Мора се тоа навикнуваш на тоа. Еден војник ако не го прави тоа, не е ни војник на крај на ден. Значи не е тоа дека нас не било многу тешко. Да, тешка е професијата, но треба да го направиш тоа. Доколку ти додека во мир не го тренираш тоа, кој ќе од вистинска задача, тогаш е касно. Да. Нема да бидеш физички спремен, нема тој напор да можеш да го поминеш, така да во тој дел тренизите беа супер. Ми кажа дека се пријави за да бидеш шкорпион. Да, во тоа време таква ти беше животната желба, замисла. Уште мали нозе сакав да бидам во армија, се случи некои ситуации да не можев да отидам, потоа се случи да може да отидам за време почетокот на Југословенската војна, но започна војната и не бев сигурен како ќе заврши, па не заминав, почнав тука, студирав, и кога завршив, работев исто во телевизија, во Радовиш, во телевизија Кобра. Колега ми беше? Да. Не сум го знаела тоа. Новост. И така, додека работев таму, излезе тој конкурс и кажав тогаш на директорката дека ова јас нема шанса да го проможам за минува. Ќе си бидам гостин во подкаст. Да. Пак ќе бидам тука. И така излезе да отидам таму и да бидам дел од таа професионална единица. Во тоа време немавме многу информации што е, каква е таа единица. Како ја доживуваше, Јонче, како млад, шкорпионите, како ги доживуваше? На почетокот тоа ви кажувам дека не ни знаев каква единица. Тоа време имаше некои многу лоши нападни називи на тие единици, ги викаа платеници.
Се ти кога ќе кажеш дека некој платеник, а не професионален војник, то малку грубо звучи дека ги платиш, па да убиват нешто, така беше, а не да ја брана државата. Јас секако видов дека е тоа професионална специјална единица, заминав таму и поминав мене сите тие ригорозни прегледи тогаш, влегов и тогаш за прв пат ги видов командните делови на шкорпионите, но како што спомнаха пред малку, тогаш по старата генерација, 2-3 месеца што беа примени пред мене, беа на некоја вежба во Албанија, прв пат некоја наша единица беше надвор и кога се вратија, јас така и во книгата ги напишав, ги видов моите постари батковци. Да, и го има тој момент се враќаат со камионите. Млади дечки кои ги гледавме и опремата беше некако по друга, за разлика преходно што сме имале кос легоа, видиш, гледаш дека тука нема зафрканција со тие дечки, стварно беа. И едноставно сакав да и јас ќе бидам како нив и ќе бидам и барем тоа те водеше. Да. Во сите овие тешки моменти, па ќе кажем во книгата читав како на овие маршеви од 20 километри што за вас нели се нормално, за нас како обични луѓе се многу, па се оди по се да одиш со патика и со спортска опрема е многу. Да одиш со чизма, со опрема, со пушки, со кал не го бират, него ако те фати таква невреме си продолжуваш ништо. Тогаш тоа што е овде опишано, да, тоа беше еден од потешките. Не во кал, како кажуваше во мочуришта, каде ви пропаѓаат нозите, па тешко зависи се движиш. Дали за во Америка специализацијата, дали во тука. Имаше многу ситуации кај што ти мора да дадеш 2-3 чекора напор, за 2-3 чекора фактички минуваш еден чекор. Се лизга, пропаѓаш, таа кал беше интересна тука во Штипско на Пенуш, се лепи за чизмата и чизмата ако тежи 1 килограм, тогаш тежи 3. Левата 3, десната 3, со 6 килограми плюс на целата опрема, плюс тактичка опрема, тактичка обука имаш, до некои сценарија, не можеш едноставно така да помниш и 5 километри да бидат, тоа е. Да, тоа е многу. Многу ме интересира во тој момент како размислуваше Јонче, што беше она што те мотивира и ти дава сила. Спомена, прочитав Капетан, мислам дека ви кажал, кога мислите дека не можете. Да. Тој на син ми го кажал, тој половина како дека беше? Веќе не можеш, од тоа што си го веќе направил, уште половина дека можеш. Човечкиот организам е интересен механизам и навистина така е во животот. Некогаш и вие самите кога ќе почувствувате дека да, тоа е веќе максимум тоа што можам да дадам, верувај дека твојот организам може уште половина тоа што ти поминало дека мислиш дека е тешко. Нема никош откажување и само треба мајндсетот да се среди. Треба да мислиш позитивно и ќе одиш. Так. Ние бевме така истренирани тогаш на почетокот и Угрев и капетанот Илчо Марковски ни помогнаа во сето тоа, да кажем, формување на тој наш мајндсет да бидеме издржливи. Имаше такви тешки обуки, еве ги споменуваме, и сега вистинска ситуација на терен. Кога прв пат се соочи со одредена вистинска ситуација на терен? И дали сега баш датата не ми текнала баш дали беше 8 март, дали 7, дали 9 март. Мислам дека беше 98-9. Претходно имавме некои ангажирање по граница, особено на јужната граница, но на јужната граница беше сосема друго. Криминални пренесување на нелегално минување, немаше толку некои безбедносни аспекти. Но мислам дека 99-та, неколку дена пред нападот на НАТО на Југославија, тогаш веќе имавме доста, уште самата вечер не го знаевме ни теренот каде е, бевме на стража на Белановце, кај што тоа на Косово, на косовска страна, на северно. Вие бевте распоредени да уште вечер да се распоредивме, не го знаевме ни теренот, не знаевме ништо, ни кој имаме околу, ни едноставно кога ќе те остават со камион нега да се истовариш, ти не знаеш која е лева, која е десна страна и тогаш мора на лице место да се ориентираш, а ние бевме ноќта некаде 12-1 часа, плюс имаше виулици, имаше снег, тоа беше не знам ако. Иако обучени, чувствуваш страв, не знаеш од непознатото. После неколку дена кога се осознавме кај сме, што сме, веќе тој адреналин, тој страв малку спласне. Да, има момент кога кажувате зошто сме овде, ајде да се повлечеме, нели, дајте ова, нема смисла. Некојаш имаше такви резони, според наша гледна точка, можеби некој на стратегиско и тактичко ниво знаел подобро, ама ние како
од ниво на војник кој што е таму, ти гледаш дека навистина негош нема смисол тоа што си таму. Може би нема смисол моментално, но сепак ако ти си таму, се зависи од тактиката. Сега подоцна јас станав и подофицер на армијата, размислуваш поинаку. Да, сега зборуваме кога си професионален војник, да, сега во редот на шкорпиони. Може би е лошо што ја прочитав цела книга, ќе те прашувам до детали, да. Но кога ми кажа, нели, може би нема смисла се она од ваша гледна точка. Овде го имаш опишено еден тренинг во, не знам, во 4 сат од Сабајле или во 3 кога сте... Тоа беше некој, да, исто во Виулица, мислам дека за тоа зборуваме. Кој што отидовме, требаше, тоа беше подготовка за тренинг со зелените беретки и ренџери во Америка, требаше да се оди тој тим што беше одбран за да се тренира. Бев дел од тоа и навистина одевме една црква Свети Марија, мислам дека се викаше околу линијата на Штип, и тргнавме таму со Сабајлето. Толку имаше снег што ние 5 метра пред нас не гледавме. Да. Тогаш свати вашиот надреден дека е да, после неколку километри, значи не на почеток, кога веќе виде дека и да стигнеме таму, што ќе направиш? Се завртевме, се вративме назад. Иако и јас лично не знаев во кој правец се движиме, а мислам дека и голем дел од моите колеги, бидејќи беше 2-3 метра само пред тебе, од толку снег, толку улици имаше, што иако Штип го знаеме тука теренот каков е, но тогаш во тоа време имаше многу голем снег и навистина немаше смисол тоа да се оди, да. Само ќе ги разболиш војниците, а ќе немаш никаков бенефит. Така не се издржливост, не се тренира издржливост. Тоа ви беше, ти беше тебе, нели, во подоцнежните години кога стана и ти водник? Да, старешина. Да знаеш како да реагираш и како да ги цениш војниците. Јас од секојаш сум кажал кога ги обучував и војниците и подофицерите на армијата, подоцна бев инструктор за подофицери по НАТО стандарди. Јас секогаш кажав дека во мојата кариера учев од луѓе како треба и како не треба. И треба сега да направиш тоа, секогаш зависи од тебе како ги изменаџираш тие работи. Лесно на некој во армија да му кажуваш што треба да прави, дали има смисол или не, само му кажеш, тој ќе го изврши. Мора да го изврши, да. Но сепак треба да водиш грижа за своите подредени, зошто го прави, да му објасниш зошто го прави, да има смисол тоа што го прави. Ако нема смисол, само нервоза ќе правиш, нема да има повратно бенефит, така. Да. Делот ми остави посебен впечаток битката кај Крчин, кога Вториот дел, да. Кога вие сте веќе одговорен за тој вод, нели? И колку војниците ве почитуваат, ви се восхитуваат и се сигурни во вас. Тоа е малку така поголема тема сега за разговор. Прво се навртем зошто реков втор дел. Книгата е напишана во 2 дела. Првиот дел е почетокот на Скорпиите додека започнав, а некои згоди, незгоди, ќе се вратиме пак. И вториот дел и книгата кој што е внатре, веќе кога станов старешина и ме пратија на дебарскиот дел на извршување на една задача. И во тој дел бев одговорен за редовна војска. Значи тоа не беа професионални војници, не беа обучени, беа редовни граничари. И во делот, кога добив таа задача да одидам на едно место да прекинам правец на уфрлување на терористички групи во Македонија, мораше да одберам луѓе, да и наредам за да дојдат со мене. Значи, сам не може тоа да го направиш, требаше 8 до 9 луѓе да одберам. А свесен сте дека не се доволно обучени и спремни? Имавме само 3-4 дена да го правиме тоа, да ги спремам, да се подготвиме за задачата. Задачата беше многу високо ниво, тајно во тоа време. И јас не сакав некого да му наредам да дојде таму. Ги праша прво волонтери, дали сакат доброволци, и тогаш на можна 15 лица и повеќе се јавија, дори така се изненадив. А тоа е резултат за тоа што јас не бев 2-3 дена само таму, него претходно некое време поминав на таа база и ги учев дечките, војниците таму малку поинакви тактики и техники, и кога знаат дека доаѓаш од специјална единица како Скопиите, малку има некој поголем респект и секој нешто што и го покажа во секој слободно време, тие ги извршуваат тие тактики со љубов, со мотивација дека ќе бидат нешто повеќе. И се гледаш. Дори некои војници меѓусебно се менуваа од стража или некоја активност, патрола, не сака доде,
тој некој што е изморен или било што, за да биде на тренинг. Затоа што нема да одмара такво не на крајот, туку ќе имаме тренинг некој. Секоја поручак јас ги тренирав нешто. И така да тие луѓе кои што дојдоа со мене, малку направив нека уште по така карактеристична обука на баш за битката и тогаш успеавме да направиме добар, позитивен резултат за нас. Сум многу горд на тие луѓе, ден денеска контактирам со нив, иако се редовни војници во тоа време, не ги фати паника, голема паника, кажам, так. Блокирачка, нормална паника, сегаш треба да има и страв, за да луѓето реагираат како што треба. Так. Имам прашање, мислам дека овде е моментот кога сте имали ситуација да донесете одлука во секундата, што можела и за вас лично живот да ве чини. Моментот од книгата кога пукате кон бункер, каде има терорист, затоа што гледате, дека пука кон вашите војници. Јас бев во една тоа е моментот со тие. Да, баш. Имаше и претходно некогаш со скорпиите кога бевме, но не беше ептен така животот загрозувачка моментално, да како што каже во секунда. Во моментот да објаснам како беше ситуацијата, ние со мојот тим кој што командував, имавме контакт веќе со терористите и требаше еден дел од нив да, бидејќи тие некаде беа околу 30 луѓе, ние неге 8 души бевме и беа набројни и на многу подобра позиција. И мораше ние да го промениме местото од кај што сме. У најмала рака, сега да не се лажеме, има ситуација која мора да се повлечеш ако сакаш да останеш жив. Битката не завршува тука, има друг ден, друга битка. Војната не завршува моментално тука. Може да ги снема луѓето само, што е лошо. Во тој момент одлучив дека треба да се смене позицијата, да ја смениме нашата позиција, да бидеме многу подобра тактичка положба и наредив на делот вториот тим да се повлече на друг дел, спротивно тој правец кај што дојдовме, за да ги некако ги потежок, за да ги залажеме терористите да не очекуваат дека ќе се вратиме по истиот пат, да не направат заседа уште една. И во тој момент јас останав да ја држам одстапување, а другиот дел започна да се движи во другиот правец. И тогаш слушнав некој интересен звук, кој што ние такво оружје немаме, нити па во досегашната битка од неколку сати немаше таков звук. Само истренирано ушето може да го почувствува таков митралез од 12,7 мм калибар, тој е огромен, тоа се гаѓа по авиони и почна да пука од еден бункер. И јас кога отидов на другата страна да видам што се случува таму, тогаш беше моментот, така, моите беа војници кои што ги пратев во опасност, голема опасност, беа на отворено, бидејќи битката се одвиваше на 2500 метра, кај што има само трево од 10 сантиметри, другото е се камен на крчин. Нема каде да се скрие, да. И тогаш и ние почнавме да ја помагаме, пукајќи кон тој бункер, се насочи целата стрелба на тој бункер и терористот најверојатно се исплаши и излезе од тој бункер и побегна. Не размислуваше во тој момент Јонче на својот живот? И како и многу другари, колеги од армијата, тогаш немаш време да размислуваш што ако размислуваш за својот живот во тој момент, тогаш тој што е пред тебе војник ќе загине. Секундите прават многу разлика од живот и смрт. Тоа е тоа посветеност едни на други и довербата, тимска работа. Но со тек на обуката предходно неколкуте години, тоа го имаш во себе, тоа ти дава како едноставно, не размислуваш дали секој размислува дека може да загине. Но во моментот ако на битката размислуваш дали ќе загинеш, сигурно ќе загинеш. Ако се концентрираш на текот на битката како оди и не размислуваш дали ќе загине или не, има поголеми шанси да останеш жив. Тоа ние обичните луѓе никако не можеме и не треба да го разбираме, но моментот во вакви кризни ситуации навистина ме импресионираше начинот на кој вие како претпоставен сте реагирали. Едно тактиката кој имаш заседа или бункер, одиш директно на него, најголеми шанси имаш да преживееш. Да, и тоа го прочитав. Оди кон непријателот. Да, тоа го научив од специјалните единици, од зелените беретки, од ренџерите, од маринците. Кога бевте на обука во САД? И таму има такви специјални тренинзи, контакт, разбивање на контакт, заседа, како да преживееш. Бидејќи нека ако ти направи заседа се малку на тактичко ниво да видиме. Малку обука
Обука. Војна. За ако не дај Боже, имаме војна. Ако имаш ти заседа, некој веќе размислил, предпоставил каде ти ќе се скриеш. И веќе има наместено дека ако овозможува теренот такви работи, сите можни места се покриени веќе, така да ти не можеш да се скриеш. Единствено најголем процент, 10% е ако идеш точно кај што е заседат, кај што пукаат. Бидејќи ти таму не поставуваат некои работи затоа што може и нив да ги, например, мини, нагазни потри, нема да ги постават тука, бидејќи самата експлозија нив ќе ги повреди. Така да тука најбезбедно таа гледалошка, сега да не навлегуваме у детали на поставување на заседи, најголема шанса имаш директно на тој што да не ја плашиме публиката. Да не ја плашиме. Да, навистина не дај Боже, пак ќе кажам да има, но вие сте ни потребни, нели, како армија на Република Македонија, иако не си веќе дел од армијата, меѓутоа, како што кажав и на почетокот, оставаш трага, вредности и приказни кои навистина вредат да се слушат. Спомена обука во САД. Исто и во Шпанија имате поминато обуки. Може ли да се направи една сега може би не е паметно да вршиме споредба меѓу нашата армија и таму, но што е оно што те остави впечаток? Почетоци на нашата армија, персонализација на нашата армија, со тоа што го имавме, не дека армијата имала кој знае каква опрема, па не ни ја даваше нас, тогаш располагаше нашата армија со таква опрема, со таква униформа, тоа беше тоа. Најдобро што може да се направи, ние пробувавме да го направиме. Подосна во мојата кариера видов дека најголем мотив, најголема, како да кажем, способност на армијата, мотивацијата на војникот. Џабе ти ако имаш ти кој знае што се на тебе, да можеби ќе ти возможи да преживееш малку подолго, ако не си мотивиран да преживееш. Ако си онака колку ако не си обучен, се до тоа, сега добро да бидеш обучен, мотивиран, да имаш добра опрема, тогаш е најдобра сценарија. Но дали воопшто ги имаме секогаш сите? Сега веќе гледам дека ги има, но тоа време немаше таква работа и таа единица подосна Скорпионите беше за брзо распоредување на било кој проблем на кој терен во Македонија, за да го заштити тој дел, тој правец, да го блокира ако некој навлегува или криминално-терористички групи. И потоа бевме декларирана единица за партнерство за мир, како Македонија беше членство пред праг, пред НАТО. Да. И тогаш имаше доста специализации и вежби во странство со тие НАТО земји, партнерство за мир. И баш тоа во Америка, во Лузијана беше дел од партнерството за мир, кај што имаше некаде 22-3 единици држави со нивните армии. Поминавме цел месец таму и беше доста интересно, џунгла, доле во Лузијана, мочуришта, кој што беше сосема различно од нашиот тука регион. Сметавте ли подготвени некако за тие обуки нивни таму? Барем мојата единица во тоа време, волците имаа веќе некоја НАТО западна техника променета, ние имавме сосема друга техника и тактика на движење на работа. Првите неколку дена, мора да признам дека бевме катастрофа. Ние работивме едно, они правеа друго, бара од нас нешто. Тоа беше вежба со оценување. И ние некако се најдовме во тој дел како изгубени. Ние имаме сосема друга тактика. Во нашиот дел ние бевме супер, но кога те некој оценува по НАТО стандард, беше малку повеќе од нула. Што на нас тоа не ни одговараше воопшто, бидејќи ние знаевме дека можеме нешто подобро. И во текот на обуката за неколку дена ние успеавме да совладаме максимум западната тактика, технологија и во неколку случаи им одржавме лекција, особено за ловење на снайпер и на контролни точки, влегување у село, обезбедување на достава на храна, ловење на групи. Еднаш ни покажа како треба и ние веќе утрето други имавме ситуација во книгата пишува дека другите држави поминуваа со строев чекар и не поздравуваа и не викаа ловци на снайпери. Во тоа бевте? Да. За неколку дена станавме експерти во тоа што луѓето се чуде како за неколку дена од нула се качиш на највисокиот подиум. Дори имавме прогласување за најдобар старешина, нашиот водник, таму Петров Перо, мора да го спомнам, го прогласија за најдобар на целата вежба. Од илјадници таму луѓе што беа, што не е мала работа. Тоа е за почит, да. Треба да се гордееме со тие луѓе. Да. Што ги имаме.
Кажи ми, кој беше најтежок момент на овие повеќе годишни, пак ќе се вратам во Македонија на распоредувањата кои ги имавте. Граѓанска војна во, нели, таму на граница на Косово, но претходно бевте на Имавме дебат. доста ангажирање, имавме доста ангажирање во единицата, бидејќи сите можни криминални активности на северната и западната граница, тогаш пред самата војна имаше некои глупости, преминува, немаше доволно армија, граничната единица не може да покрие голем дел од тие правци, бидејќи беа огромни, негде по неколку километри, може да кажам 10-15 километри, кои што не може да се покрие така лесно со таа бројка, и некогаш не носеа нас по еден во тука, еден таму, по северната граница, дури на јужната имавме. И тоа беа доста тешки периоди, бидејќи од некаде околу 2 години бевме во шатори, во растурени куќи, планински домови, кои што кога ќе кажеш планинарски дом, луѓето ќе мислат дека среден со се, тоа бе само ѕидови изгорени. Да, многу убаво е опишано се во книгата, како имате лепено со црни фолии, па прозори стававме од најлон, прередувавме керамиди со ставање на камења, колку толку барем тој ѕидан објект да го преуредиме да може да се живее. Даските беа доле хаосни, не знам ни што има под нив, не може да ги тргне тоа со години, тоа не знам колку години тој бил. Вие таму живеевте? 2 години. Ни касарна не видовме, тврд објект, на други делови, ние имавме среќа, мојот вод беше некојаш во таков тврд објект, тоа збореме ѕидан објект. Дел од моите колеги беа во шатори, по 2 години зима лете, што е исто катастрофа. Како психички го издржувавте тоа? Голем дел од моите колеги и напуштија некоја, да кажем, после неколку време, но се мотивиравме некако. Се гледаше љубовта кон армијата, за таа единица дека сака, потоа почнаа малку подобри денови со промена на некои старешини, да некои работи се подобруваат, да се распореди. Имаше случаи кога ние по 40-50 дена не се враќавме дома. Голем дел од луѓето остануваа на боледување, на вистина, не зборам дека некој неоправдано, па е злоупотребово. Да. Голем дел од луѓето седејќи во такви услови, едноставно ќе настине некоја болест, ќе фати нешто и не може да дојде на време. И сега другиот му се пролонгира, не може да ја оставиш границата необезбедена. Но подоцна дојде друг старешински кадар кој што некако направи нека организација и тоа си фати некој ритам 15-20 дена во дивина, се вратиш 2-3 дена дома до 5, пак назад. Тоа е војничкиот живот. Нема откажување. Ми беше интересен моментот. Од сегашна гледна точка, кога ќе помислам што се јас и моите колеги имаме издржано во какви услови, тоа ми е... Можно ли е? Се викаш? Можно ли е? Што се сум поминал? По еден медал на луѓето. Да, тоа е за респект и мене ми е навистина мило што еве разговараме на таа тема, затоа што гледаме еве во Америка се прават филмови и се објаснува животот, нели, на војните лица и луѓето кои биле во војна, како е. Треба да се знае. За повеќе да ве цениме вас, армијата. Јас сум секогаш за тоа. Мислам дека многу малку се зборува за оваа професија. Многу малку ние луѓето сме свесни со какви тешкоти се справувате. Убаво имаш напоменато во книгата. Каков психијатар? Ние овде сме си психијатри едни на други. Како поминуваше еден ден? Со конзервите, повеќе специјалитети од една конзерва. Ке научиш да готвиш, ке научиш се да јадеш. Па едни со други кои што прочитал, кои што дознал, бидејќи тие 2-3 години кои што бевме постојано на граница, немаш можност за некој тренинг, за преживување, специјализација, бевме постојано там. И сами се обучувавме, некој што ќе прочита, во тоа време немаше мобилни телефони да можеш да сурфаш, да најдеш нешто. Тој еден колега што има мобилен телефон беше газда. Цар. И тоа на некој начин негош плаќавме сите за да можеме да се јавуваме, плаќаме месечна сметка и сметката беше тогаш скапи беа телефоните, да. Да и немаш контакт со навршен да најдеш некој, се некој што прочитал, некој што знае и на некој начин во дивината сами се обучувавме, сами наоѓавме начин на преживување. Со конзервите кога замеш например имаше во 8 сата минимум, имаше една патрола од 8 сати по граница. Негош по 12 сат, зависи од каква задача. И сега ти имаш 2-3 конзерви со тебе секогаш.
едно што те следува, ние секогаш имавме, ако денес не ја изедам, си стои во ранецот, затоа што годише патрола. Никој не ти гарантира дека ќе се вратиш за 8 сата. Не знаеш што ќе се случи. Може ќе се задржиш 12, еден ден, 2 дена. Тоа беше храната, конзерви. Тоа, во база, шаторите кај што не беа, да, имаш, ни носеа готвена храна, откасаната од кумановот, секој ден ни носеа, но сепак кога си надвор на терен немаш, не можеш готвена храна да носиш таму, мора да биде конзерва, нешто што брзо се приготвува. И тогаш научивме нарезак на 1:1 начин. Да. Со затворени отворените. Така интересно. Морам сега да прашам, вистина е тоа дека, нели, сите знаеме, кажуват во војска се јадат конзерви стари по 10 години. Или во тоа е мит? Не обраќавме ни внимание никоја година, да ви кажем искрено, но сепак има, да, биде конзервирана храна е конзервирана. И таа може да стане со децении, не со години. Сега луѓето негош 10 години била стара. Можна е стара, ма не е расипана, не е внатре што. Она е добро конзервирана, херметички затворена, освен ако нема видливи траги на нарушено на состојбата на самата конзерва. Да, се сеќавам порано имаше, нели, се ширеа такви, војниците јадат. Сега да збориме малку некогаш. Ништо не им е. Ние имавме еден проблем, ама со нормална храна, со сувомесното. Со сувомесното, со изминат рок не имавме некоја ситуација и ние се жалевме тогаш и еден полковник дојде пред нас го изеде тоа. И сакаше да ни каже дека јас кога јадам и вие ќе ја дам, а ние одеме на терен горе у планина, ако ми се случи нешто таму, кој ќе дојде да ме земе? Кој ќе дојде таму да ми помогне се овие 3-4 луѓе што се со мене? Апсолутно. И зошто мора да биде со поминат рок? А конзервата е сосема друга работа. Нема. Имаше конфликтни ситуации? Често го спомнуваш моментот помеѓу старешините и вас? Конфликтни ситуација зависи на кое ниво, но ние некогаш има една конфликтна ситуација, прочитав. Има смисол на негодување. Малку со тогаш имавме еден така интересен командир кој што мене лично не ми остави впечаток, бидејќи јас очекував нешто многу подобро, дали неговите интелектуални способности беа на тоа ниво или не. Јас не можам да, како војник, да го смениш тоа, нити имам правото да го направам, но сепак може да почувствувам дали некој работи како што треба или не. Да работиш некои работи што, пак ќе се повториме, немаат смисол во таква единица, нема основа да постои тој командир, команден кадар на таа позиција. Ќе споменеме една ситуација кога сме овде кај хуманоста, нели, другарување, кога сте биле на граница на Косово и сте се пресретнале, нели, се имате пресретната со српските војници. Кога сме овде, нели, кај хуманоста, тоа ми остави голем впечаток дека во војната ние со српската војска не бевме во војна, со Србија. Не бевме воопште со никој во војна тогаш, тоа беше во текот на војната во Југославија, Косово, кај што праве, и српската караула наспроти нашето место кај што бевме ангажирани, беа некако одделени од нивните единици и доставувањето на храна, вода и залихи не беше можно. И ти сега да оставиме тоа да се види во книгата, како се тоа дојде до тоа, но во еден момент кога ние се најдовме едни со други на самата линија, добро беше што народски да кажем не се испотепавме, бидејќи така дојде ситуација од која ја смиривме ситуацијата дека сме едни исти, дека немаме никој ништо против друг. Пак една емотивна ќе го ставиме тоа за книгата. Емотивното не го кажувам јас, затоа што навистина вреди. Ние помогнавме на луѓето, рекол дека се гладни, дека нема така, меѓу редови дознавме. И се јавивме кај нас во база, па донесовме 2 ханвија полни со нашата храна што требаше да ја јадеме за неколку недели. Ја дадовме на луѓето, беа многу задоволни. Може да кажем дека тие за возврат ни понудија бомби, муниција, тако рековме, нека фала. Не треба, но немаше како да ни се заблагодари. Да, интересен момент е дека сепак хуманоста, нели, во тие моменти ги надминува сите. Уште една работа да додам тука за хуманоста, имаше, не знам дали го фати тој дел, кога веа веќе бегалската криза, и многу луѓе од албанската националност тогаш не почитуваа.
бидејќи ние браневме да не бегалци да не навлегуваат во наша територија. Но ние сепак гледајќи таа голгота нешто поминуваат, јас лично и мој колега еден малиот во книгата, нашата дневна храна што имавме со нас, што ни беше, ја дадовме една мајка со 2 дечиња кој што немаш седа неколку дени никој не носеше храна на косовска територија. Да, тоа не моментот со детенцето и радиостаницата ми беше доста интересен. Кога сте биле таму нели во село, тоа македонски и албански. Да, тие се така измешани некои села со македонски и албанска. Има неколку моменти во книгата каде се покажува непочитување од страна на луѓето, населението кон вас. Ние бевме повеќе ангажирани во албанско население, села населени со албанско население, бидејќи на северната и западната граница се повеќе до такви. И дел од малите деца, да кажеме 10, 11, 12 години, тие деца не размислуваат, тие не знаат кои си. Ти си тамо војник, никаков проблем, доколку тие гледат реално. Но видовме дека ние дома некој им збори, дека тие луѓе се непожелни тука, не сакаме да бидат тука и од почетокот на нашето појавување тамо фрлаа со камења, визикува, учека по нас, подигаа 2 прсти, осеќавме неприемност таму. И на после неколку дена работевме на психологија и чоколад со сокчиња и дадеме нешто и подадеш од камионот, полека вози од джипот и подадаме нешто. И после 2-3 дена доваѓа сите, вика дај чоколадо, што такви работи. Да. Децата се радуваат, што значи дека он не те мразе, него некој дома му кажал така, за да прави. Престана да фрлат со камења, престана да прават глупости и се беше во ред после. Има интересен лик дедо Вангел. Дедо Вангел. Бивши партизан. Да, бивши партизан, колку тој ве цени, ве почитува. Ја знаете жината на вашата работа. Народно-освободителната војна, како партизан, одликуван партизан, и тоа е во селото Бањиште Дебарско. Таа цела фамилија, јас сум многу задоволен од нив, исто и на неговите внуци ден денеска одржувам контакти со нив, се во Скопје, Владе Александар. И тие беа таму, живеа? Да, тие беа во Дебар, они со баба Мара, сега двајца се почиња да живеа во селото, но доваѓаат да ги посетуваат баба и дедо и они има исто куќа таму и помагаа во секој сегмент на нас таму во базата. Значи, буквално со се. Дори во една книгна кој го земавме. Да, ја знам. Но нели кажавме да не откриеме се. Дедо Вангел неколку пати знаеше да се јави во база, да ни браво. Да, такви некои работи, да ни каже браво дечки, што направивте, ми исполнивте душата. И кога ќе чуеш некој од таков што поминал, да кажем уште полошо, во војната со Втората светска војна, ти представува гордост дека си направил нешто добро. Дека одите во вистински правец. Да. Имаше ли моменти кога мислиш дека не си на вистинската стаза, не си на вистинскиот правец? Да се повлечам дома, фамилија? Во тој период кога ви кажав дека командниот кадар во едно време не беше баш на кризи, си претпоставувам имавте. Да, се случуваше до 50 дена да не се вратиш дома и тоа делува и психолошки и на врските дома што ги имаш. Јас во тоа време имав девојка што сега ми е сопруга и навистина во некој период дојде ситуација да ти сакаш да се видиш, сакаш да поминеш, ќе дојдам ми се случувало само што ќе дојдам после 30-40 дена дома, за 2 сати те повикаат на телефон и пак се враќаш. Значи не си поминал ни цел ден дома. Тоа е малку тешко за одржување на емотивните врски и со фамилијата со дома и многу пати се помислуваш, но еднаш навистина бев веќе решен да само да заминувам база и да оставам армиски жаргоне, да го оставам шаторското, да го спакувам шаторското и да заминам. Но тогаш во книгата исто пишува, се непланирано се сретнав со новиот командир на четата, кој што оди на приемна задача да смени. Така јас него ни познав човекот во цивилка, на една автобуска станица си направивме добар муабет. Он извлече сега, потоа јас видов дека таки разузнавачки информации си разменавме така. Си прашам за убаво за четата комплетно, јас не сакав нешто да му одговорам, нешто не бидејќи цивил, не можеш такви работи да му кажуваш, но така виде разочарување глобално.
генерално да кажам ги запозна работите што се без некој намерно да му ги кажува и после неколку дена кога го видов на постројувањето во четото ми се стемни што се му кажав таму, а сега тука ти е командир ја. Но кога дојде тој човек таму ја смени комплетно единицата и единицата постои да тоа да кажам ден денес да се слушат и да биде тоа што е на тој рейтинг. Так. Тоа капетанот, тогаш капетанот Кире Андов мора да го спомнам. Да. Имам луѓе кои секако нели вредни се да се споменат. Што за тебе, Јонче, значат денес шкорпионите? Гледајќи од оваа дистанца, да кажам, тогаш бевме некаде околу 100 луѓе, една чета, и поминавме неколку години, потоа се зголеми, после неколку години тој до 150-200 луѓе, и задржавме неколку 4-5 години таа бројка. И се трудевме навистина и имаше доста реакции во медиумите дека таа единица направивме еден рейтинг. Навистина добар. После таа единица премина во баталјон, се зголеми некаде на 780 сега, не велам дека квалитетот опаднал, но сепак едно е кога имаш 100 луѓе, и друго е кога имаш 700-800 луѓе. Тука малку потешко се менаџира, претпоставувам. Менаџира. Денес гледам дека цела Источна Македонија ја држи таа бригада, е веќе прва бригада, втора бригада мислам сега. Веќе сум надвор од армијата и малку ги изгубив така конците да кажам, и сега гледајќи баш е во тек блесок вежбата на крилок, една така добрите вежби. Тешките. Да, и гледам што за вас прават. се добри, за нас претпоставувам, ќе ги дефинираме како тешки. Гледаш како гледаш што прават тама, јас знам што го добра, затоа што после секоја вежба луѓето излегуваат уште потренирани, само доверба, горди на тоа што го постигнале, тоа ми се многу допаѓа. Бидејќи знам што значи тоа за нив. Да, успеавме, ова тешко упоминавме, значи можеме уште потешко да издржиме. И гледајќи се таа опрема, тактика, што прават, навистина се чувствам браво. Се чувствуваш горд што си бил дел од тие. Дали сите овие искуства, јас не би сакала да сега да открием и целосно книгата, нели содржина, има многу, јас верувам дека јас ја прочитав барем за 1,5 ден, можеби и од други причини, ќе ги интересира луѓето. Колку тие искуства те променија како човек? Самата армија на уште на почетокот со сите тие тренинзи на издржливост, на самодоверба, на тимска работа со луѓето те прави посебен. Да знаеш дека не си само еден број, дека си дел од нешто поголемо, дека можеш да издржиш повеќе напори, навистина направија тоа што сум ден денес. И мислам дека таква школа како што беше во армијата, јас на друго место не би дол. Барем лично јас, можеби некој нема се сложи со тоа, но јас знам ни што поминав, моите колеги кои што се во армијата можат истото, верувам дека истото ќе го кажат, бидејќи тоа е сосема друг начин на комуникација, на изразување, на формување на личноста. Не случајно, например, во цивилниот дел во Америка, ако си ветеран од армијата, инако гледаат на тебе. Знаат стабилен менеджмент, се е окей. Имаш предност, не затоа што си служил, туку за жал овде кој си прави, имаат многу. Поправиме ако грешам, но за жал овде не е така во нашата држава. Се уште не е. На луѓето кои што за армијата гледаат на луѓе као сега тој бил во армијата, завршена приказна, а јас гарантирам дека луѓето и офицерскиот, подофицерскиот кор, дека кои ќе отидат во цивилство, во нивната бранша, во нивната струка, ќе бидат подобри, можеби за еден пат повеќе отколку другите. Затоа што прво знаат да менаџират. Так. Замислете сега еден пример. Подофицер или офицер, како ќе ги мотивира луѓето да одат во патрола или во некој за извршување на задача, кај што ќе знаат дека еден или двојца може да загинат. И ти пак да ги мотивираш, а и самите војници знаат дека може да загинат и пак да одат. Каков менаџер ти треба да бидеш да го направиш тоа? Во цивилство не е. Јас сега работам во цивилство. Најголем проблем што може да се случи е да изгубиш неколку милиони. Милионите за 2-3 години пак ќе дојдат. Да. Ама човекот нема да дојде. Па затоа кажувам, многу од луѓето нели кои биле и офицери и дел од и поминале и војни се најдобри менаџери, ги пишуваат најдобрите книги
за живот, нели, за животот, како и што со животот. И јас сум особено горда што еве наш македонец напиша книга јас како војник. Јас се надевам дека нема да биде ова единствена книга. Не, дека за некоја година ќе зборуваме за уште една книга. Веќе е книга. напишана уште една, чека на прво да спласне овој дел, чека за печатење и една друга е веќе почнала да се пишува. Тоа е веќе во друг дел од не е вака за автобиографија во војна, тука е во другиот дел во сегментот кај што работев покасно во армијата. Така, ќе дискутираме за тоа. Кажи ми, кога почна да ја пишуваш книгата, ти се навраќаа спомени, ти се навраќаа ситуации и како поминуваше преку сето тоа? Предпоставувам дека, нели, се извини што те прекинувам, имало мал број ситуации каде животот ви е бил во опасност и ти мора да се навратиш на тоа и да ја пишуваш книгата. Јас некако после завршетокот на мојата кариера во армијата, така неколку години гледав да немам допири, да нешто, да кажеме така народски, се смирам, да биде се окей. И после кога почнав да ја пишам книгата, ја пишував баш во короната, почетокот на короната, бидејќи моето работно место тогаш возможуваше во зград да нема многу проблеми, нема многу активности, бидејќи работев како security supervisor во еден дел, и немаше вработени, не доаѓаа на работа, безбедност мораше да биде на работа физички, и тогаш почнав да ја пишувам книгата, да не губам време џабе. И се случуваше да пишувам еден пример час-два и баш некои од тие случаи малку по-критичните кои ги пишуваш да не можам да ги довршам, да мора да поминам така да прошетам малку. Се совладуваат емоции. Доваѓа пак назад тие некои емоции, тие чувства, што навистина убаво од еден дел се сеќавам, од друго место, друг начин е после некој временски период кога се сеќаваш на тие случаи, ги гледаш со инаков поглед, инако размислување. Сега секош, нели, после секоја битка сите се генерали, можело инако, можело не, ама во тој момент емотивно будеа некои емоции кои што мораше време да помине да се смире, па пак да почнам нормално да пишувам, да не пишам. Кога човек пишува многу со емоции, може да направи проблем. Потребно да спуштиш, па после пак да напишеш нешто да биде така нормално. Секогаш знаеме да кажеме, нели, има работи кои не се прашуваат на војник. Што според тебе е она најтешко на луѓето во војска, што ние не го гледаме? Еве, покрај овој долг разговор, нели, опишуваме и ситуација и тешки моменти. Што е она што никако ние не можеме да го видиме, освен ако, нели, не сме во ваша кожа? Кога се така реални ситуации кои има борбени действија, е многу тешко да ги видиш тие разрушувања, убивања и сето тоа што се случува таму и да излезеш нормален после тоа. Некои, ја директно сега малку може би драстично луѓе кои што психопати може би уживаат во така. Нема војник на светот, гарантирам, нормален човек, војник да сака да води војна. Ја не верувам, бидејќи знае како разрушување носи, што може да се случи. И не значи дека се ти војник имаш пушка, дека само ти ќе пукаш и ги нешто ќе правиш тамо. И тој од другата страна има. Исто може исто да се случи на тебе. Така да порно е војската само да тренира, да вежба, отколку да биде употребена во високи ситуации. Еднаш кога ќе го видиш тоа разрушување во војна, да го доживееш, не мора не да го видиш. Доволно е моментот на исчекување, кога знаеш дека нешто ќе има, треба да отидеш. Јас повеќе се чувствував добро кога ќе започне дејството. Веќе знаеш, тука си почнеш. Немаш неизвестност, е многу тешка работа. Како ќе почнеш, колку и што ќе се случи, каква ситуацијата таму, лево и од тебе ги гледаш колегите, сите се со тај момент кога ќе започне дејството, веќе сосема друго, веќе тргнуваш едно, не ги гледаш луѓето тука околу тебе, со нивните изрази на лицата, чувствата, тоа е што не радо би се присеќал на такви работи, а не сакам ни цивилите да дојдат во таква ситуација да почувствуваат тоа. Да, предпоставувам, тие се такви моменти кои имам и такво прашање, нешто што не сте сакале да го напишете во книгата, не треба ни да се сподели, нека остане длабоко во вашите мисли, ако може и да се... Преговараме возга, тоа останува така. Да.
го начина прашањето, но пак и те прашам, дали војникот некогаш навистина се враќа во нормален живот? Нормалната е различна, кој ќе кажеме нормално, зависно кој како е сваќа нормалната. Сега во денешно време нормален живот малку е... На секој војник после добра кариера му фали адреналин. Сака некои активности, не може одма да биде цивилен, да биде на рамна линија. Тоа нема шанс да се случи. Не велам дека му треба пукање, убивање, таква работа, не. Него треба постојано нешто се случува за тој човек полека да се врати во цивилната нормална, зависи од кои се мерките за нормална. Так. Мене ми се случува многу пати кога гледам, например, воен филм и знам да одберам добар воен филм со сите карактеристики. Сакаш да ги гледаш? Да, добри се, а некогаш заради тоа што се лошо направени, едноставно одење и убивање, тоа не е филм. Но има спасувањето на војникот Райан Black Hawk Down, тие се стварно добро направени со сите аспекти, како еден војник се чувствува, како од таа гледна точка, од прва линија, тие се добро направени, високобуџетни нормално, а има ефтини филмови кои што немаат пари за советник или за некој бивши војник кој што учествувал нешто да им каже што треба да обрнат внимание, тоа е пукање, бивање, поминат. За нас обичните да има што да се гледа. Имаме некој проблеми со сопругата, јас ќе гледам 5 минути филмот и кажам, ова. Ама оставиме да го догледаме, ми кажи што се проблемите. Да, затоа што вие, како што напоменав, вие сте биле во првите борбени редови, знаете дека тоа не е вистина, но Холивуд и тоа сега за пари и такви продукции се прават. Се добро, негош лошо. За интересот на публиката, аз претпоставувам да биде. Најголем страв што сте го почувствувале во целата таа ваша кариера? Постојано чувствуваш страв. Мали страв кај војниците? Дефинитивно, без страв Или тоа некој ако страв? каже дека не чувствува страв, нема шанси. Знаеш, Добро трениран војник, кој чувствува страв, знае да го контролира. Човекот што не е добро истрениран, ние имавме среќа да кажем сега да идам од друга ситуација малку, друга насока, а неколку години предходно, пред да почне нашата војна домашна, имавме постојано ангажиравме во така критични, официјални, неофицијални активности по граница, по северната граница, западната граница, кај што полека се челичиш. Препука некој на тебе, ти препукаш на него, он фатеш криминалец, ти побегне криминалец и ностоп си во таа таква некоја напнатост, исчекување, мали војнички тук, там, негде водиш, а сосема друго кога ти тренираш нонстоп, тренинго на полигоне сосема друго и за 2 дена тоа однесе некаде на планина кај што има војна и тоа е сосема друга работа. Таму може да блокираш и стравот е огромен. А ние научивме да го контролираме тој страв позитивно, да го насочиш кон извршување на својата задача. Дефинитивно имало многу, кај мене тоа баш на битката на Крчење, страв многу затоа што имав необучени луѓе, војници. Да, многу често се споменува. Чувствуваш многу грижа, луѓето, мајките, татковци ги пратиле кај тебе да бидат здрави и живи да им ги вратиш, а сега одиме на мисија кај што не знаеш дали ќе се вратиш жив. Ајде јас некако тренирам нешто, може да најдам, ама колку и да ги тренираш војници, ако немате искуство по неколку години, не можеш да бидеш сигурен. Додека јас неколку пати меѓу нас колегите од таа единица зборевме, јас кога ќе видам кој е од левата, од десната страна, пред мене, натам, знам дека, например, Маријан од таа страна нема шанси да пушта некој. Овој знам дека малку го страв. Ке повеќе внимание ќе гледам кај колегата, се познаваш меѓу себе, знаеш кој како ќе реагира, имаш стабилност. Да. Ама со родилна војска кога не си бил со нив, го немаш тој, тоа е тој страв кој што повеќе страв за другиот, за војникот да не ми загине колку за мене во тој момент. Секако старешината не се става во... Кога сте во улога нели на старешина, секако одговорноста е поголема. Да, одговорноста за другиот, тоа е тој страв. Кога сме кај старешините, лик кој најмногу ве обликувал вас во војска? Па имаше неколку на почеток. Споменуваш многу во книга. Да, имав доста голем број на старешини кои што ставиат добар печаток, почнувајќи прво од Илчо Марковски, првиот командир на Шкорпионите, а покојниот Бубевски, и он беше така еден од доста квалитетните. Фоката од Свети Николај, да го споменам, Угрев исто,
Киран дефинитивно, кој што на вистина направија нешто те оформи во таа единица зборам да бидеш некој нешто, да знаеш што работиш. Имаш и некои што оформија исто, ама негативно. Тие нека останат во книгата. Не било тоа ќе биде нека реклама за нив, така поарно. Тоа е храброста кај нив која ве... Одлучноста, да. Храброста, одлучноста, истренираноста, подготвеноста, дека знаат што прават и гледаш самиот со нивното искуство кога ти носат на тренинг што прават, дека на вистина сака да те научи за да не загинеш утре на некоја задача, глупав начин на загинување. Се нема глупав и добар начин, него да не направиш некоја глупава грешка, основна грешка. И многу пати се нервирам додека беше тренингот и го сеќавме тоа на наша кожа. Ама тоа допринело да задутре бидеш добар војник. Јас после имав шанса со Илчо Марковски да работам пак во една иста единица после неколку години, 10 години подосна, во таа единица кај што работев, слушнав дека е началник на штаб. И мојот претпоставен офицер одиме да се запознаеме. Јас кога видов на вратата Илчо Марковски, иако секогаш бе среден како што треба униформа, се знае кај мене барем, и јас погледнав нешто да не ми фале. Се средувам, се спаствам. Тоа е таа почит и страф, нели, пред... Повлегов унатрен, гласот ми се фати на тој човек, јас да му кажем добар ден. Се видовме, супер седни. Не, он со текот на годините поминал командни улоги се и сега доаѓа, веќе е меначен. Не е командир на четака што ќе те прави. Так. Но сепак дисциплината е важна. Си останало, се видовме, јас цело време седнав, едва името си, нели, те знам, ме знаеш затоа што ме знаеш, јас сум крај. Така. Пак ќе спомнам од книгата, не знам дали беше за овој капетан, нели, кажа дека ако нема дисциплина во војската, подобро и да ја нема војската. Тој. Истиот е. Значи и мене ми има оставено впечаток, тие вредни зборови кои треба и ние да ги знаеме. Сега имаме млади луѓе, сите некако апелираме на таа дисциплина, на ред, на основна за живот, за добра живот, да. Мислам дека од сите оние кои се биле во војска, тоа им е приоритет. Ред, дисциплина. Ќе биде се во животот, доколку тоа го имаш. Да. Дали Јонче се дефинира како војник дисциплиниран? Ред? Како ќе се дефинираш? Тоа било за мене изглед како треба да е војник да биде, секогаш сум се трудел максимално тоа. Не велам дека сум успеал секогаш, но сум се трудел 90% да бидам секако што треба во било која ситуација. Например, имаше ситуации во тие активности по северната граница, стално ги спомнувам, кај што беа така интересни, или во странство, там не знам дали сум јас Јонче, дали сум тој некој си, таму те гледат униформата и го гледат знамето. Дека ти доаѓаш од Македонија, ти ја представуваш држава што уште потешко. Ја представувам армијата кога сум во Македонија. Припадам на армијата, направил тога, не направил Јонче. Јас не сакам дека ако јас сум недисциплиниран, целата армија да биде етикетирана дека е хаос, баш и бузук, што би рекле луѓето. И одговорноста. Јас така си го сваќав. Униформата, ако е така пропишена, така е нос. И нема тука, дали ми се допаѓа тоа или не ми се допаѓа, па ме нешто стегал, не. Ако те стега или ти е широка, има место кај што кидеш, ќе ти е сред униформата, ќе бидеш тоа што треба да бидеш. На крајот од се си војник, нели? А за тоа каков татко и каков сопруг ќе треба сопругата, нели, да ја прашам неа. Другата страна. Од другата страна не те прашувам тебе. Предпоставувам дека тоа се провлекува во приватниот живот. Нели, таа дисциплина, ред и мислам дека никако не може. Се трудам да не биде многу тоа. Да не бидеш војник дома. Се трудам, не знам колку свен треба таа да кажав, јас требаше и сопругата да биде тука во бекстејдж. Да лажеш, не лажеш. Мислам дека ова ваше во војничкото не се искоренува така лесно. Не, јас и во книгата пишувам дека тоа станува карактер. Мене има формула како карактер и подоцна другите служби што ги извршува во армијата. Јас имав сосема друг карактер пред армијата да влегам, после тоа со тек на годините се промени во сосема друг човек. За мене веќе не велам дека било кој проблем можам многу полесно да го пребродам, да го поминам
и да Да. ги сватам по инако работите отколку некој цивил. Еве, како пример, војната Украина кога започна, сега таму кај што работам, доваѓа луѓе, му бе прават и веќе исплашени, испаничени, и ме гледат, мене ти не си сериозен. На 1000 километри од овде имаме војна. Викам, па добро каже, на 1000 километри, не е на 20 метри од тука или 20 километри. За 1000 километри има многу работи што да се случи. Полек. Да, но вие го имате тоа чувство, веќе имате искуство, нели, знаете што може да се случи. И си го поминал тоа. Да. И така да. Од една страна е убаво да имаш војник дома, од друга страна не е, така да се надевам дека балансирате по дома. Пробуваме. Да, Јонче, јас ти благодарам на овој искрен разговор и навистина јас пак ќе кажам, би ја препорачала оваа книга да ја прочита секој еден, не само луѓе кои нели биле во војска или кои имаат било каков интерес за тоа, туку секој еден обичен човек да прочита. Интересни случувања. Интересни случувања за да видат со што еден војник се соочува. Тоа беше идејата од гледна точка на еден војник, а не стратешки некаде, како е долу на првата линија. Со таква идеја ја напише книгата. И за крај, кажи ни, ке живееме мирно? Па треба. Или? Според ова што сите прашуваат тоа, со оглед на ситуацијата нели во која сме. Не гледам некои посериозни закони за Македонија од таа гледна точка за војни, за етнички немири. Тоа беше и помина. Мислам дека луѓето се веќе на сосема друго ниво, дека тешко некој веќе да земе оружје да прави нешто како што беа порано. Сега викам, сега поесно луѓето подобро е бизнис да земе да прават колку војна. Тоа веќе се застарени методи. Мислам дека нема такво нешто да се случи тука. Така, ти благодарам. Ке спиеме мирно? Дефинитивно. Се гледаме во некој нареден период. Следната книга. Следната книга. Ја чекаме следната книга и се гледаме. Благодарам и на вас за вниманието со кое не слушавте и гледавте. И се гледаме наредниот подкаст.